Денешната тркалезна маса ја организираме заеднички со UN Women, тело на Обединетите нации за родова рамноправност и зајакнување на жените, со цел да ја промовираме првата локална стратегија за унапредување на родова еднаквост во Општина Струмица, како и да ги споделиме резултатите од се оно што го има реализирано Општина Струмица во рамките на проектот Родово одговорно буџетирање, имплементиран и финансиран од UN Women. Општина Струмица е една од 10-те пилот општини вклучени во проектот на UN Women и целта на истиот е да се зајакнат досегашните напори и достигнувања во полето на родовата еднаквост, како и креирање на родово одговорен буџет и родово одговорни политики. Визијата која дефиниравме во стратегијата и која се стремиме да ја оствариме преку реализација на проектните активности од акцискиот план ќе биде Општина Струмица инклузивна, фер, безбедна и со почит кон сите граѓани која афирмира родовата еднаквост и обезбедува еднакви можности и квалитетен живот за сите.